Заврши бетонирањето на дел од улиците во селото Иванковци. Градоначалникот Чедиев заедно со пратеникот Илија Димовски денеска направија увид на завршените градежни активности. Преку проектот изградба на улици во село Иванковци бетониран е централниот дел на населеното место, како и неколку други улици. Останатите, според градоначалникот Чедиев, ќе се бетонираат во претстојниот период. Полека, но сигурно, она што им го ветивме на граѓаните на ова населено место Иванковци, кое што е доста земјоделски развиено место, со вредни луѓе кои што имаат искористено и голем број на субвенции, она што го побараа од нас, ние полека континуирано го реализираме. Да напоменеме дека пред само година дена во ова населено место немаше ниту една асфалтирана, односно бетонирана улица. Токму овој момент од седум улици, веќе четири се направени, ни остануваат уште три улици кои што во наредниот период планираме со средства од локалната самоуправа полека, но сигурно да ги средиме. Бетонирањето на улиците според надлежните било и едно од приоритетните барања на жителите на Иванковци. Тие денеска изразија надеж дека ќе продолжи добрата соработка со локалната самоуправа. Па сега, за сега ни беше приоритет уредување на центарот и оваа улица. Значи, наредни улици ни се тие уште две. Па понатака ќе ги согледуваме проблемите, како ќе кажат жителите на селото, така ќе се обраќаме до општината и мислам дека ќе ги решаваме. Парите за реализација на проектот се обезбедени од страна на Владата на Република Македонија. Бетонирањето на улиците чини 5,5 милиони денари, средства кои се добиени од страна на Агенцијата за рурален развој од Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2015 година, мерка обнова и развој на селата. Проектите кои што ги спроведува општината даваат можност инфраструктурно ова населено место да ги задоволи стандардите за еден нормален живот на граѓаните, сѐ со цел луѓето да останат во своето село, луѓето да останат во Македонија, да ја работат својата работа и да имаат достоинствен живот. Ние планираме и во иднина да продолжиме така, често сме во контакти, посебно во смисла на спроведување на земјоделските политики. За околу три месеци ќе продолжат активностите за уредување на улиците во ова населено место. Според надлежните, следната година ќе заврши бетонирањето на сите улици во Иванковци.